Очекувањата дека со снегот ќе дојдат и љубителите на зимските спортови и други рекреативци во првите десетина дена од новата година не се остварија. Екстремно ниските температури не дозволуваат подолго задржување на отворено, па и оние малобројните посетители кои во деновите на продолжениот викенд и на празниците практично се сокрија во угостителските капацитети. Таквите услови додатно го одложија стартот на туристичката сезона, што значи дека ќе треба да се почекаат потопли денови со сонце и снег за овој рекреативен центар да се исполни со повеќе од 1000 посетители. Инаку, изминатиот викенд на Пониква можеа да се забележат посетители од Скопје, Куманово, Штип и други градови. Меѓутоа, само најхрабрите се спуштија по снежните патеки, колку да ја почувствуваат возбудата на скијањето, и патеките за прошетки останаа главно празни, бидејќи северниот ветер и студот не дозволуваа подолго задржување на отворено, па тие што посакаа да го почувствуваат планинскиот воздух и да уживаат во зимската идила, побрзаа да се засолнат во некој од угостителските капацитети.